Со поворка на живите, Штип им одаде почит на своите сограѓани Евреи, кои пред 82 години беа депортирани во логорот на смртта Треблинка, Полска, и безмилосно убиени. И по толку години од кобната ноќ помеѓу 10 и 11 март, сѐ уште се силни спомените за 535 Евреи од Штип, порача претседателот на еврејската заедница Пепо Леви. Македонија и депортираните Евреи, кои се негде 98% од еврејската популација, во тоа време, секоја година се потсеќа на жртвите на Холокаустот. Јас сум му благодарен на градоначалникот на Штип, на градоначалникот на Битола, на Скопје, на комплетна македонската влада, никој, на сограѓаните на Штип, никој не ги заборави своите Евреи. Ученици и граѓани со транспаренти во раците, на кои пишуваше „Никогаш да не се заборави, јас се сеќавам“, упатија јасна порака дека овој ден треба да биде поука за како во иднина да изградиме подобро општество, кое ќе биде еднакво за сите. Го одбележуваме датумот кој што никогаш не треба да се заборави, но треба да ни биде поука за во иднината, да имаме повеќе толеранција, соживот и да градиме едно заедничко општество без разлика на верската, етничката и било која друга припадност. Комеморацијата започна со седница, а букети свежо цвеќе беа положени пред споменикот на депортираните Евреи. На 11 март 1943, 7144 Евреи од Штип, Битола и Скопје беа однесени во Треблинка.